Здраво на сите ученици од четврто оделение. Јас сум Ружица Јанковска, оделенски наставник во Основното училиште „Јохан Хајрих Песталоци“ од Скопје. Добре дојдовте на часот по македонски јазик. Наставна содржина за овој час е примена на правописните правила на пишување на сопствените имиња. На овој час ќе ги повториме, утврдиме и прошириме стекнатите знаења за пишувањето на голема буква кај сопствените именки. Што се именки? Верувам дека ова го знаете од изминатите години. Именки се зборови што означуваат имиња на предмети, суштества, поими и појави. Како се делат именките според значењето? На општи именки кои означуваат имиња на суштества, предмети, појави, поими. И сопствени именки кои означуваат имиња на поединечни суштества и поими. Снежана, Нупи, Европа, Дојранско езеро. Сопствените именки лесно ќе ги препознаете, затоа што секогаш се пишуваат со голема буква. Во македонскиот јазик со голема буква се пишуваат имињата и презимињата. На пример, Матеј, Марија, Ристевски, Пеоска, имињата на географски поими, држави, области, градови, села. Македонија, Скопска котлина, Битола, Галичник. Со голема буква се пишуваат имиња на реки, езера, мориња, планини. На пример, Црн Дрин, Брегалница, Преспанско езеро, Јадранско море, Шар планина. Имињата на институции. Институт за јавно здравје, Градежен факултет. Со голема буква се пишуваат и наслови на книги, списанија и весници. На пример, книгата „Зоки Поки“, „Росица“, „Утрински весник“, имиња на улици, булевари, плоштади. Улица „Кочо Рацин“, булевар „Србија“, плоштад „Мајка Тереза“. Сопствено име на животни. На пример, Шарко, Дорчо, Леси. Имиња на празници се пишуваат со голема буква. 24 мај. Но внимавај, ако датумот е напишан со број, тогаш првиот збор што следува се пишува со голема буква. 1 мај, Свети Никола. Задача. Подгответе го приборот за работа. Прочитај го и препиши го текстот, но внимавај каде ќе употребиш голема буква. Градот во кој живеам се вика Скопје. Тој се наоѓа во Скопската котлина. Низ него тече реката Вардар. Опколен е со повеќе планини. Јас секој викенд пешачам по падините на планината Скопска Црна Гора. Мојот дом се наоѓа на улицата Волгоградска, во населбата Карпош. Учам во Основното училиште „Петар Попаров“. Во моето семејство ги празнуваме државните и верските празници: Божик, Нова година и Велигден. Проверка на текстот. Со црвена боја се означени точните одговори. Се надевам дека правилно ја употребивте големата буква. Понекогаш е многу важно да се потсетиме на она што сме го научиле, а наученото да го применуваме. Ви благодарам на вниманието.